Струмица и Лесковац ќе ја продлабочат соработката, а прв чекор за зближување на двата града е збратимувањето. Вака најави градоначалникот на Лесковац, доктор Горан Цветковиќ, минатиот викенд во Струмица. После заиста фантастични После фантастичните искуства со збратимените градови Куманово и Крива Паланка, јас имав можност да комуницирам и со Струмица многу одамна, уште додека беше градоначалник господинот Заев, но еве денес дефинитивно Лесковац и Струмица ќе бидат градови побратими. Ви посакувам многу здравје и сигурен сум дека оттука ќе се родат многу идни соработки. Цветковиќ беше гостин во Струмица по повод кошаркарскиот турнир за ветерани, организиран од кошаркарскиот клуб Ветерани Баскет. Костадинов пак рече дека ваквите настани ги зацврстуваат пријателствата и раѓаат нови соработки. И сабајле на отварањето на турнирот кажав, ако имаше помалку политички договори, а повеќе спортски турнири, кај ќе ни беше крајот. И тоа го тврдам. Јас сум благодарен на граѓаните на Бугарија, на Грција, на граѓаните на Македонија и на граѓаните на Србија. Пред се на владата на Србија и на претседателот Вучиќ за големата одлука која што ја донеса да ја иземат Македонија од државите со рестрикции за газ. Спасивме и образование, спасивме и болници и градини. За таа цел со мојот другар Горан, градоначалникот на Лесковац, објавуваме денес дека Струмица има многу пријатели, ама уште една на листата на пријатели ќе биде градот Лесковац. Градоначалникот на Лесковац најави дека ќе имаат многу заеднички проекти во областа на спортот, културата, здравството.